Македонија повторно се разбуди под снежна покривка. Зимските служби на град Скопје веќе се на терен и го расчистуваат снегот од булеварите и улиците. УХМР со вонредна временска прогноза: подгответе се за нови обилни врнежи од снег. Во наредните денови не очекува облачно и претежно студено време со врнежи од снег. Најобилни врнежи се очекува да паднат во среда и четврток, за кога се најавува изголемување на снежната покривка до 20 сантиметри. Температурата оваа недела се очекува да биде во благ пораст и ќе се движи во интервал од -4 до +4 степени Целзиусови. Ќе има и денеска повремени врнежи од снег, меѓутоа ќе бидат со послаб интензитет и во текот на утрешниот ден исто така, а веќе во среда и в четврток имаме доста обилни врнежи од снег, а особено обилни ќе бидат во јужните делови на земјава, каде се очекува да наврнат над, значи да се формира нова снежна покривка над повеќе од 30 сантиметри снег. А во југоисточниот дел, како што реков, ќе има и дожд и снег, така да ќе има и топење на снежната покривка, меѓутоа и ќе има дневните температури, односно ќе се движат во интервалот од 1 до, односно од -1 до околу 4 степени. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и патиштата со апел и до возачите и до пешаците: внимателно на лизгавите коловози и тротоари, а пешаците посебно да внимаваат кога ги поминуваат улиците, поради мразот кој може да предизвика сериозни сообраќајни незгоди. Како Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, апелираме до пешаците да бидат внимателни и одговорни учесници во сообраќајот, да се движат по тротоарот максимално колку што е тоа возможно, доколку најдат на одредени пречки, да се движат од 1 метар од левиот раб од коловозот и да внимателно да ги следат возилата кои што надоаѓаат од спротивната страна. Исто така, апелираме до пешаците да ја преминуваат улицата исклучиво на пешачки премин, откако претходно ќе се уверат дека возилата можат безбедно да го запрат своето движење. Важно е да имат во предвид дека лизгавите коловози го продолжуваат сопирачкиот пат на возилото. Утринава на скопските булевари и градски улици зимските служби на град Скопје фрлија 50 тони сол и со механизација работат на расчистување на снежната покривка. Паралелно екипите од јавните претпријатија го расчистуваат снегот од тротоарите и јавните површини. Ангажирани се повеќе од 100 работници и механизација од јавните претпријатија Комунална хигиена, работници и механизација од јавното претпријатие Паркови и зеленило, како и работници од јавното претпријатие Водовод и канализација кои работат на чистење на сливниците. Градот Скопје им препорачува на возачите да возат внимателно и да се придржуваат до условите на коловозите. Потсетуваме дека во надлежност на град Скопје се булеварите и одредени градски улици, а преостанатите улици се во надлежност на општините и тие се задолжени за нивно чистење и одржување. Апелираме и до граѓаните, куќните совети и сопствениците на деловните објекти да се придржуваат до законската обврска за чистење на снегот од приодите до нивните објекти, препорачуваат од град Скопје.